Почитувани граѓани, додека Даниела Арсовска се кара со Мицковски за тоа чии раце да бидат во медот, од ветувањата кои ги даде пред една година за општина Аеродром не е реализирано апсолутно ништо. Ајде заедно да се потсетиме што ветуваше Арсовска за Аеродром во нејзината програма за модерно Скопје. Заветениот кружен тек на крстосницата на булеварот Кузман Јосифовски Питу со улиците Фрањо Клус, Руди Чаевец и Симеон Кавракиров нема ниту проект. Тоа значи дека овој кружен тек нема да почне да се гради ни до крајот на нејзиниот мандат. Нема ништо ни од најавените 100.000 метри квадратни парковско зеленило на потегот од паркот кај последната петка се до паркот Авион. Ништо и од новиот забавен парк во Аеродром, кој требаше да биде простор за забава и дружење за најмладите. Далеку од реализација се и мостот помеѓу Маџари и Лисиче, кој требаше да го спојува Аеродром и Газибаба, како и мостот над железничката пруга, кој требаше да ги спојува улиците Трета македонска бригада во Аеродром и улицата Народни херои во Кисела Вода. На Даниела Арсовска и претставува проблем дури и да го пушти во употреба веќе изградениот мост Михајло Апостолски, кој ги поврзува булеварот Асном во Аеродром и улицата Индустриска во населбата Керамидница во Газибаба. Готов мост, целосно направен во мандатот на градоначалникот Чилегов, доволно е само да го пушти во употреба. Продолженијата на булеварот Васко Карангелески во Аеродром и улицата Есенинова во Кисела Вода, кои требаше да го намалат сообраќајниот метеж на улицата Трета македонска бригада, веќе одамна требаше да бидат завршени. И овие проекти беа започнати со реализација во времето на градоначалникот Шилегов. Доволно е само да ги доврши. На почетокот од нивните мандати, Арсовска и Муцунски го најавија и проектот за создавање на Центар за софтверски инженеринг и хаб за иновативни IT компании во Аеродром. Со изградбата на овој центар, младите скопјани требаше да добијат можност да ги реализираат своите потенцијали во делот на софтверскиот инженеринг со поддршка на град Скопје. Ништо и од тоа. Аеродром сѐ уште чека на ветените нови катни гаражи, нова библиотека, нова гимназија, нов центар за култура со кино сала и театар во Ново Лисиче. Големи ветувања, а никаква реализација. Со менаџерските способности на најдобрата менаџерка во Европа, како што Арсовска се самопрогласи пред една година, треба да бидеме среќни, иако сѐ уште имаме јавен автобуски превоз, а камоли бесплатен превоз. Треба да бидеме среќни ако сѐ уште имаме вода, а камоли развиена водоводна и канализациска мрежа, колекторски системи и пречистителни станици, реконструиран и покриен Усјански канал. Граѓаните бараат резултати, граѓаните очекуваат реализација на овие големи ветувања. Скопје денес е киднапиран град на лажни ветувања, Аеродром е само дел од оваа катастрофа. Време е Даниела Арсовска и ВМРО-ДПМНЕ конечно да понесат одговорност за сето тоа.